За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани, Сдруженијето Прилепски мечкари е чувар на вековната традиција поврзана со обичаите, обредите за празникот Прочка во Прилеп. Мечкарската маска е обележие, нешто без кое што Прилеп не може да се замисли, за да се одбележи еден од најголемите христијански празници, а тоа е Прочка. Денеска ќе разговараме токму со чуварите на оваа традиција и тоа на денот кој што допред две години се одбележуваше со посно Касапско гравче со собир и дружење во манастирот Свети Ѓорѓија кај Прилеп. За сето ова, за нивните активности за традицијата, ќе говориме со Тони Поповски и Павловски и Благојче Кузмановски од Сдруженијето Прилепски мечкари. Добре ни дојдовте. Годинава Прилеп требаше да одбележи 20 години од Меѓународниот карневал Прочка. За жал, заради пандемијата, нема манифестација Прочка, исто како и минатата година. Кажете ни, како се чувствувате поради тоа? Потиштено. Пошто, ете, така навикнати сме ние традиција да одржуваме. Се одржувала 150 години. Пробуваме да одржиме пак. Меѓутоа, ова година... Мора така да биде. Поради здравствената криза, мора да биде така. Ајде денеска да се подсетиме, да почнеме од денешниот ден. Познат меѓународот како чист понеделник, бидејќи започнуваат великденските пости. Што вие како Сдружение и сите ние како Прилепчани правиме и одбележуваме на овој ден и како традиционално се одбележува? Постниот граф е завршеток на денопрочка. Во сабота ги покануваме дојчанджите да дојда на граво. Исто е навестуваме прочка, недела, каде што се преправаме, одиме по домовите, ги бркаме злите духови и од дојчаните, и од домовите, кај што ги посетуваме, нашите и од еснафо. Постниот граф е завршеток на прочка. Постниот граф го припремаме... Великденските пости и прочистување на она сето што сте ни правиле грешеле преку цела година. Постниот граф се прави со масло. Со масло се прави. Да. И е многу вкусен, јас тоа го знам. Значи, оди колку граф, толку масло. Затоа е толку вкусен. Затоа е толку вкусен и посебен начин на спремање. Си имаме одреден кувар, Барвата, воено да го поздравам, и сите колеги да ги поздравам, мечкари. За гостите во наручек спремаме негде како 20 до 25 килограф. Значи секоја година? Секоја година. Значи имаме гости и од еснафо, и од постарите касапи, и гости од градов, и од... Ше учествувале на карнавал, да. Имаше карнавал, да. Од Струмица, значи од Романија. Иде, он се поради пандемијава, нема организација. Нема. Постниот граф, кој не го пробал, не знае како изгледа, ако е само граф. Кажете ми, дали некаде на друго место тоа се прави, како што е во Прилеп, за оваа традиција, кога зборуваме за чист понеделник? До сега немаме сретнато, а имаме учествувано и на многу карневали, ама ваков ритуал на ручек, не. Ме интересира и од секој што ме интересирало, зошто мечкарите организираат да има посен граф, посен ручек, зошто токму вие го правите тоа, како традиција имате ли? Ние, значи, со тоа се ги започнуваме постите и се прочистуваме од оние сите од колењето, да речеме едно друго, гревовите што ги имаме направено, да си ги исчистиме.
И прашањето, дали постите? Дали тоа значи дека и вие постите така, тие великденски пости? Великденските пости не ги постиме, али за овај ден обавезно постиме. Барем еден ден? Еден ден. Одлично. Сега да се навратиме на традицијата, рековме дека сте вие чувари на традицијата на Прилеп, да, како прилепски мечкари. Да се навратиме на тоа како се започна. Вие бевте практично иницијатори за отпочнување, за одржување на меѓународниот карневал Прочка пред 20 години, бидејќи како здружение сте едни од столбовите на организацијата на таа цела манифестација, зошто токму да се започне ваков карневал? Бевте ли вие во тие почетоци, зачетоци на организацијата? Значи, ние преправањето беше од старите касапи. Од време, значи, од околу 150 години имаме документи дека се дека е традицијата стара. На таа основа неколку ентузијасти, да ги речам, ајде Ванчо, Орде, Данијел, нека му е лесно земја. И неколку други, да речам, не можам сега да се сетам на имената. На основа на нашето преправање, дојде до идеја да се направи меѓународен карневал. Да дојдеме до израз и да може да излеземе и ние надвор. Еве, годинава се прави 20 години од карневало, меѓутоа... Да. Немаш. Меѓутоа нема да се надеваме... Годишнината не славно замина. Мислам, ова помина. Интересно е да ни кажете колку време се подготвувате за да може да настапите за Прочка. Ајде да не зборуваме официјално да се настапи на карневалот, но еве за Прочка, за традицијата. Од кога почнуваат вашите подготовки како касапи, како мечкари, за да може сето тоа да биде во знакот на целата таа традиција? Ние преку целата година, пошто сме касапи, да речам, кај што одиме, колиме, собираме, чиме излези оваа кожа, ја собираме, одделуваме за група. Значи, треба да биде кожа од овчка, коза. И тие цела година ги собираме и ги складираме. Мислам, ги солиме, ги складираме, за да да не се расипува. Пред Прочка, пред некој ден, не пред некој ден, пред еден месец, веќе почнуваме да ги шијаме кожите, за да не бидат спремни. Најмногу последната недела веќе не спремаме забрзано, пошто ви кажав, саботата ни е зафатена со канинин на дучанџите. Неделата, сабањето од 5 сато се подготуваме, во 7 сато ни е тргнувањето, пошто го вртиме цел град. Порано бевме помала група, една група го вртеше целиот град. Сега сме повеќе членови и можеме да оформиме две групи и го делиме градот на горната страна и на другата страна. Кажете ми колку домови посетувате, рековте дека посетувате, еве се поделувате на две страни. Негдека шетаме околу 60 до 70 куќи. Претежно касапските куќи. Мора ли сите да бидете касапи кои што сте членови? Вие 20-та сте? Па, да. Порано беше исклучиво групата од касапи. Меѓутоа, касапскиот занаја изумира, се помалци има касапи и ради тие проблеми мораше да привлечиме и други членови, за да не изгубиме групата и да не изгубиме традицијата. Сепак во раководството се касапи. Колку сега броите како повели? Има 10 до 15 деца, значи има 8 години до 15 што се преправа, значи само иницијативно. Значи некој му кажал дошле, значи дали ќе председател или без разлика. Или комшијата бил касап што се преправа, сакаме и ние дидиме. И тоа е многу убаво, значи што имаме, значи, подмладок има, што не се, значи, касапи, а сака да се приклуча на традицијата. Одлично. Значи, никој не е вратен кој што сакал да учествува. Наша е должност да му обезбедиме кожа, сурат, да ги опремиме.
Што е идејата со тоа преправање? Ја само ќе напоменам дека додека ние разговараме оди документарниот филм во режија на Горан Поповски, токму за вас, Прилепски мечкари, кој што беше подготвен, режиран и објавен 2019 година, точно пред почетокот на пандемијата. Само сакам да ве запрашам во однос на преправањето. Што е идејата со тоа преправање? Навистина сте многу страшни. Јас како помлада бегав од мечкарите затоа што делуваа страшно и сите тие кожи мирисаат што се на вас. Како го издржувате сето тоа? Да, една просечна маска зависи какви звонци носиш, е од 15 до 20 килограми. Значи, тоа е напор, треба да го издржиш. Меѓутоа, желбата е поголема од килограмите. Да. Пак, како што рекав, не, традицијата е бркање на злите духови од домовите и од дуќаните на касапите. Има едно верување дека наводно ако мечката за овие жени што не останувале бремени, дека ќе за бремени ако има допир од мечката. Значи, умирање на старио и раѓање на нов живот. Да, и практично тоа е и почеток на пролетта, се буди да, и природата. На новиот живот, да. Колку години, Благојче, си ти вклучен во оваа манифестација? Јас сум 6 години вклучен. Активно? Да. И како беше првиот пат кога се вклучи? Затоа што покрај тоа што имате страшни маски, се ви е дозволено, тоа значи дека и вулгарно однесување, и пиење, има и играње, има и довикување, се и се што? Значи, чувството е многу големо. Првиот пат, значи, кога облекув, значи, кожи, кога се препрев, порано мислев годинава, па наредната, мореков еднаш треба да ставим, значи, да се почне со нештото и со негувањето на традицијата. Одлично. Подршка имате од дома за ова? Да. Јас, децата ми мисле 10 и 12 години, прво ко пред да појдем дома кај мене, како ќе биди, шо ќе биди, али ко се собраја, значи, 30-40 дечина од моја улица, и стално прашува кога чидите. Истото се случи, значи, и вчера. Тато, дали чида мечкарите? Годинава, реков, поради пандемијата, нема да можеме. Значи, ова беше прв пат годинава што немаше такво собирање и одржување, но јас се надевам дека в година ќе надокнадиме двојно за сето ова што се случуваше. Здравје! Здравје! Се надеваме, значи, се собира материјал уште, сега е великденски ден, основни предвеликден, јагнино, значи, кожи, ќе обезбедиме, значи, кој што сака, значи, и други, значи, да се преправе. Че има, значи, за сите. Кажете ми, бидејќи вие бевте во контакти со други здруженија и учествувавте на фестивали ширум Балканот и ширум Европа, каде на друго место ова се прави како во Прилеп со мечкарите? Има ли во другите држави, во другите градови? Како мечка има, меѓутоа, нашиот сурат, да го речам, нашата маска, е нема никаде. Единствена е, немаме сретнато, а имаме учествувано и во Бугарија, во Грција, во Србија, во Хрватска, во Словенија. Маска таква, немаме сретната до сега. Пошто е специфична? Пошто се одликува за разлика од останатите? Специфична, значи, нашата маска е, се изработува од чоја. Основата е чоја. Имаме пулејки, имаме заби од диви свиња, од свиња, мислам, од обични, од рогови, опашка од крава, од коза, да речеме, јарец. Традиционална му е изработката и ти кажам, немаме сретнато таква до сега маска. Значи, оваа традиција... Се нешто иди некако вештачки преправајнето, меѓутоа, нашата е единствена. Исто така, знаете, дека и ние сме бренд на градот. Точно. Од минатата година сме и преку Министерство за култура заштитна маска. За Македонија. За Македонија.
Одлично. Јас сега малку ќе предложам да направиме една пауза со една музичка номера, а потоа продолжуваме со разговорот. Ќе проговориме за активностите што ги имате вие како здружение, каде се сте учествувале, кои награди сте ги зеле, што ви останало во сеќавање од тие учества на меѓународните карневалски манифестации. Така што продолжуваме со разговорот по една музичка номера. Јас само да напоменам дека со нас тука во студиото се Тони, уште еднаш Павловски и Благојче Кузмановски. Значи, останете со нас, а доколку имате прашања, ќе може да ни се јавите на телефонскиот број 076-802-595. Продолжуваме со разговорот со Тони Благојче од Сдруженијето Прилепски мечкари. Во вториот дел од разговорот ќе проговориме за нивните учества каде што биле на меѓународните карневали поврзано со преправањето, со маскирањето, бидејќи вие како Прилепски мечкари бевте заштитен знак за Прилеп, не само за Прилеп, за цела Македонија, секаде онаму каде што одевте како Сдружение и ни носевте, морам да кажам, и награди од таму на градот. Колку пати до сега сте учествувале, Благојче, Тони, сте биле секоја година? Претежно секоја година одиме. Дали е било Бугарија, дали е било Словенија. Сепак то зависи према нашата општина, пошто превозот е вистински скап, мора да ни го обезбеди општината, за ние негде да појдиме. Ние средства немаме, се финансираме сами. Сите пари што ги собираме во саботата и во неделата ги
трошиме, да речем, на, на Ручеков, на постниот граф во понеделник, што е, за да ги пречекаме гостите. Значи, ние тие пари за нас не ги земаме, него да ја одржиме традицијата и да го одржиме Ручек. Гости имаме преку 200-250 души на манастирот Свети Ѓорѓиот Присад. Имаме помош од општината и да кажам. Значи, да, сепак без помош од општината не можеме да обстанеме. Јасно. Благојче, колку пати си учествувал надвор од Македонија, си бил ли некаде на тие меѓународни карневали? Бев пред 3 години, значи во Бугарија, прв пат. И како беше, таму ти остана нешто во сеќавање? Да, пошто прво кога видовме, значи 7000 маски имаше во Перник. Од, значи, на европско ниво. Имаше што да се види, значи имаше ваква маска, онаква маска, маска, од кој ние пак делевме сите нив. По начинот на представување, да, и по маските? Да, кој се облекувавме, значи, в зборното место кај шо беше, или како тука че се дефилира пред општината, па се собрали, значи, холанджани, швајджани, значи, не знам од каде. Значи, фактички камерите од предбината беа ние кај шо почнавме да се облекуваме. Што му беше најинтересно на оние што сакаа да ве гледа? Сите сакаа, значи, прво гледа дека е живо фактички, природ. Значи, кој е природно, не е синтетика. Значи, кој што се ставеше па маската, гледаше страшно, значи, некој бегаја, некој иде, значи, само да се слика. Мислам, доживувањето беше нешто Не опишам, не заборам. Тони, ти на колку фестивали си учествувал? Не ми се бројани, ма имам учествувано и ви кажав и Словенија, и Хрватска во Сплит, и Бугарија во Перник. Меѓутоа, каде и да појдеме, секде класна атракција. Прво, начинот на играњето, на облекувањето и без да изоставам, без нашата традиционална музика што не следи, не стек дека во центар на внимание. Едни ламни што се, да речам, словенци, кога и да појдеме, ние сме за сликање први. Секој сака да се слика со нас. И тие има доста добри маски, меѓутоа како нашите нема. Сплит на шеталиштето, преполно беше луѓе, стануваја од масите, од кафаните, за да се слика со нас. Нема ја видел да се такво. Ма да има и тие големи карневали, али нашата маска е, нема. Да, повеќе од 150 години, сигурно дека... 150 преди... години традиција, се надеваме дури, не држа нозе, ќе одиме, не се откажувам, јас и мислам другите, и како што реков не. Еднаш кој ќе облечи маската, после не може да ја откажи. Не дај Господ сега нешто друго и меѓутоа нема таков случај. Ретко кој да се откаже. Нешто што ви останало во сеќавање од тие учества на фестивалите, нешто што никогаш нема да го заборавите, било да е... Значи, карневалите се едно доживување, не можеш да го опишиш. Прво е дружењето, се дружиш без врска кој откаја. И да знаеш да зборуваш на тој јазик или не, но главно дружењето е најбитно. Дружењето е не се опишува. Не можеш да го опишеш, тоа е едно доживување. Се едноставно се опушташ и си уживаш. Уживаш. Одлично. Тоа е речам доживувањето. Не можеш да го опишеш. Кој не го почувствувал, не може да го опише. Не знам како да го опишам. Меѓутоа е големо задоволство. Значи, останаја спомените, останаја фотографиите и видеозаписи кои што ги имате од учеството на сите тие фестивали. Ванчо денеска требаше да биде тука како председател на Сдруженијето, но за жал заради здравствената состојба ќе оставиме друг пат тој да ни биде гостин. А ти, Тони, си подпредседател на Сдруженијето Прилепски мечкари. Да ни кажете кои се вашите планови како Сдружение, бидејќи напоменавме претходно дека има идеја и се уште трае процедурата за маската Прилепска за прочка од мечкарите да биде заштитена од УНЕСКО. До каде е со таа процедура?
Процедурата е во тек, значи представниците од УНЕСКО не следат дали одржуваме истата маска, традицијата, сетото. Значи ние не смееме да ја мениме традицијата. И начинот на облекување и начинот на преправање, мислам, на ритуал. Јас би ве запрашала двајцата на крајот од разговоров, што мислите, бидејќи Прилеп се смета дека во Македонија е еден од градовите кој што најмногу држи до традицијата, до обичаите, што мислите, дали фестивалите треба да продолжат? Зборувам за прочка фестивалот, на каков начин, дали треба нешто да се видоизмени во одржувањето на таа манифестација, бидејќи вие и самите имате искуство и од Прилепскиот фестивал, но и од меѓународните каде што сте учествувале. Ова го говорам бидејќи Струмичкиот, да речеме, фестивал, Тримери, тој има некои разлики со Прилепскиот, таму повеќе има, нема толку традиција колку што има модерни некои ветришта кои што ги има во фестивалот. Како вие би го видоизменили од наредната година, еве рековме двојно да прославиме? Значи фестивалот како таков треба да се продолжи, само треба да биде помасовен. И имам приметено дека кај нас само младиве се преправа. А сегде кака што одиме надвор, има и постари луѓе што се преправа, значи има и пензионери луѓе што се преправа, значи е држа традицијата. Кај нас некако уште му е страм, демек како се преправа, демек за пари, по практично, кај нас ајде дека се преправаш, демек одиш по пари. Значи, традицијата треба да продолжи, треба помасовно, треба, мислам дека малце би преку локалнава самоуправа, во училиштава веќе има знаци да се преправа почен, треба се зголем масовности. Значи, сегдека карневалите се масовни. Да, ние одиме напред, али тешко со масовност. Мислам дека треба се вклуча и основните се вклучени, средниве училишта, треба се вклуча, значи, по една група може да се направи. И само иницијативно. Мада се зголемува бројот, али многу тешко. Да, веќе сега и деновите се зголемени, бидејќи во петокот, нели, предпрочка е детскиот карневал, саботата исто така има, па дефилето и во неделата, но во секој случај може да се збогати, да се зголеми, за да може уште подобро да се представиме пред светот. Малце ми и со капацитет, општината со сместување е танка. Значи имаше сместување минатата година, предминатата и во Крушево, мислам дека и во Битола имаше сместување. Капацитет во Битола толку нема, а сите групи што идат се масовни, од 25 до 30 луѓе. Да. Јас ви благодарам за учеството во нашата програма. Ви посакувам в година да надокнадите за овие две години што ве немавме во Прилеп и да бидеме среќни и весели секако да ја надминеме оваа пандемија со која што еве се бориме многу тешко. Благодарам, да се заблагодариме за поканата, да ги поздравиме нашите колеги мечкарите и касапите. До година, здраве Господ, да се видиме на площад. Здраве, живи, весели. Здраве, живи. Да, благодарам уште еднаш. Не има грешка.